Здраво на сите. Велам дека има потреба да се направи едно генерално видео кој што ќе служи, како водич кон Универзитетот за интернет маркетинг и водич кој што ќе ви помогне да полесно да се снајдете и да постигнете подобри резултати. Почнуваме. Одиме со еден генерален водич низ Универзитетот за интернет маркетинг. Значи најпрво за оние што не го изгледале оние почетни лекции кои што ми се на располагање, кои што се апсолутно битни за секој да почне да стартува од нула, значи за оние што стартуваат од нула од почеток, првите чекори да ги направат со тие лекции, значи од прва до 47 лекција. Тоа мора да се изгледа, да се согледа внимателно, фаќате забелешки за секоја лекција посебно и сето тоа знаење од таму, значи ќе го користите во целокупното работење за клиенти, за вас, за ваши сайтови, значи во секоја ситуација. Тоа е неопходно како подлога за се она што понатака ќе го работи. Значи најпрво треба да се изгледат лекциите од почеток, прва до 47 лекција. Понатака, значи сега поради тие големи промени што настанаа со Facebook, со тоа што генерално нема голем рич на линкови, така да отпаѓа варијантата со заработка од Google AdSense. Значи не дека отпаѓа комплетно, но заработката е драстично намалена и во многу случаи не е исплатливо да се работи со Google AdSense повеќе и да се прави сайт на некоја тема, да се пишува текстови, да се следи нашата страст. Затоа имаме еден многу посигурен начин кој што функционира и не е зависен од дневните или месечните промени на алгоритмот на Facebook, на Google, сите тие промени, дури не е воопшто не е зависен од една платформа, а може да ги комбинира многу успешно сите тие платформи заедно за еден фантастичен резултат и стабилен, што е најбитно, затоа што како фирма, реално и како почетници, а понатака како и фирма, како фирма која што работува повеќе луѓе, сакаме да знаеме да имаме некои предвидливи резултати и предвидливи приходи. Затоа препорачувам значи да се почне со после овие почетни лекции, значи со кои што ќе го стекнете тоа почетно знаење, како се води сајт, како се барат содржини, што е интересно во моментот, што е вирална содржина, како да се изгради до некаде Facebook страница. Следна како да се пишуваат нормално интересни информативни текстови, да се дотеруваат, да се внесуваат во вашиот сайт. Тоа е основата. Значи, следно е да се изгледат лекциите од универзитетот, кои што почнуваат со бројка 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Тука има значи, комплетна стратегија што треба вие да ја научите и да ја пробате нормално. Како може еден реален бизнес кој што продава некои услуги, производи да го искористите за ваши цели, значи да го подигнете тој реален бизнес. Значи без разлика дали е ваш бизнес, продавате нешто или нудите некоја услуга, или сакате да работите како маркетинг консултант, значи да најдете клиент. Оваа стратегија е тоа, да се најде клиент кој што, на кој што со кој ќе работите вие, значи има да одведен буџет месечно, значи оваа стратегија функционира и за на сите пазари. И на македонски пазар, со тоа што нели ако работите за себе уште подобро, затоа што Македонија е бришен простор, нема голема конкуренција тука, многу малку од нашите фирми се свесни дека треба да се рекламираат и се рекламираат, значи поевтини се рекламите. Нормално и нашиот пазар е помал, посиромашен, али ова е одлична значи стратегија која што ние ексклузивно ја користиме секојдневно и имаме значи имаме некои големи клиенти со кои што работиме и имаме предвидливи приходи секој месец. Значи спиеме мирно, за разлика од одиграта мачка и глушец, кога се бориме со Facebook, кога текстови, кога рич, значи сите тие работи, промени алгоритмот,
дали сме имаме дозволени видеа или не, што е овите етички, што е не, што не, кои се новите правила на Facebook и така. И така натака. Значи понатака следуваат голем број лекции кои што да се продолжи со следење со следните лекции 33, 34 што сега ќе следуваат. Значи првата лекција ќе биде многу скоро за ден два од ова видео. Некој кој гледа покасно сигурно дека ќе биде реализирана таа повеќе лекции. И сега прво видео што ќе следува после после ова видео генерално, генерален водич, ќе биде како да пристапите кон клиенти без репутација и без никакво искуство. Значи како да им пристапите, како да ги убедите дека сте добар добар пример за нив, че добро решение за нив, за нивниот бизнес и да со некој почетен буџет да изиствувате, да изиствувате еден почетен буџет кој што те те им значи докаже дека вие сте способни, дека сте спремни да го подигнете нивниот бизнес на следно ниво. Исто така, значи еве некои лекции кои што се спремни, кои што или се дотелуваат, кои што ќе бидат објавени во следните 2-3 месеци, значи бидете припремете се со ова и ова под вас, значи да бидат завршени јасни сите лекции, фаќајте си забелешки на секоја лекција. Исто од универзитетот убаво е да се изгледат, значи тоа за тек на време, да се изгледат и првите лекции што беа од 1 до 26. Значи сите тие се долги лекции по 2 сати, али убаво е тие лекции да се изгледат по полека во слободно време, може би да напредувате по една лекција на едно. Али ова е приоритет, значи прво ова не е изгледано и овие лекции и сме спремни веќе да се фатиме во костец со задачата барање на нови клиенти. Значи, и сега ќе следува ово видео. Еве некои спремни лекции за следните 2-3 месеци, односно лекции кои што ќе ги додаваме. Ти биде детално објаснен новиот изглед на Google AdWords. Затоа што имаше голема промена, која што ќе остане, значи за 2-3 недели Google го укинува стариот изглед и мора да се прилагодиме на тоа. Не е некоја голема промена, јас на почеток бех премногу фрустриран и нервозен затоа што мислев дека кој знае колку ќе ми треба да се префрлам, да се прешалтам на новата платформа. Но не е така. Значи се е јасно, многу едноставно и прецизно. Едно попладне доволно би било да се префрли. Понатака ќе има детален час за лендинг пејдж, како да се направи, значи продажна страна или страна каде што собираме мејлови, чекор по чекор, со лид пејџи се работиме. Не мора ни сајт да имате, значи ова многу често се користи за клиенти и за вас. Чекор нудите некој производ за да не правите цел сајт, чисто само клик. Значи се користи таа платформа. И исто така како да се креира електронска книгичка и да се користи за собирање на newsletter на сайт. Значи тоа е обяснето. Понатака имаме еден голем курс, голем додаток до овој курс кој што е многу битен, значи Instagram, како да се користи Instagram за да добиеме да најдеме клиенти. На кој што тие водиме маркетинг. И понатака имаме голем втор дел со Instagram каде што е објаснето како да станете инфлуенсер, како да зголемите својата бројот на своите следбеници на Инстаграм. Значи буквално да продавате и реклами на Инстаграм. Понатака имате голем куп кейс стадис, примери од наши клиенти, кој како работиме ние кейс стадис, имаме тука како собираме мейлови. Значи новите имейл адреси. Како работиме, како пуштаме реклами за клиенти. Значи детални стратегии сега ќе ги има тука овеќе од оваа лекција, ќе ги има со диаграми, со детално графички илустрирано сето тоа. За вас, значи примери од мои клиенти на кои што им работиме маркетинг, како тоа го правиме, она што беше GDPR и препореки, тоа е нова, нели, она што го гледате на секој странски сајт, дека сме во согласност со препораките од Европска унија за сите членови, за сите посетители на вашиот сајт од Европска унија.
И оно што е многу битно кога пуштате реклами на Facebook, детална анализа и што да се преземе понатака, како да што да се тестира. Дали да се тестира след друго видео или публика, секогаш одиме со тестирање, значи правиме едно добро видео по претходно направена анализа, видео, слика, текст, зависи што е. Но тестираме различни публики. Тоа е тоа. Значи тоа е она што сега да не должам премногу. Ова е она што е битно да го знаете за да можеме да продолжиме понатака. Се гледаме во следното видео, во видео тука, значи за 4. Што ќе биде во склоп на лекција Universe 33. Се гледаме.